И поздрав сте, јас сум Ники Здоров на новото видео. Денеска луѓе правиме на тема прегледи. Да, значи, после долго време правиме вакво видео каде што ќе зборувам со вас да видиме дали можда ќе се согласите со мене или не знам натака, можда ќе имате вие други значи други теории, да речем на некој начин, како и што може да се достигне до некои прегледи или што дали ќе се согласите повеќе со мене. Епа луѓе, на прегледи што мислиме прво? Прегледи на видео, дали ќе достигнеме некој преглед, дали ќе се откажеме заради прегледи или така натака. Значи, не ми замервите заради друга позадина, реком малца се смени, но полво ќе биде него да бидиме цело време во иста значи во иста атмосфера цело време, малце да речам на некој начин глупо затоа што бил зид заради мене позади мене цело време и така натака. Прво кога ќе почнеш со снимање, мислиш дали би имал прегледи на видео, затоа што ако немаш прегледи едноставно кој ќе ти се сабскребне, кој ќе те поддржи, така. Епа вака. Кога ќе почнеш со снимање, секој мисли на прегледи, дали ќе имам 20 прегледи на прво видео, 100 прегледи, 150 прегледи. Епа вака, кога ќе почнеш со снимање, луѓето не те знаат и ќе сакаат да те запознаат и на прво видео од секој пат, значи ти имаш околу 100, 150, па можно и повеќе прегледи. Некои имаат и по 500 прегледи на прво видео. Така луѓе, не мора да значи тоа. И да направите некој необично видео, ако го рекламирате со дено и цело време, нели нормално. Епа сега, кога спомнав рекламирање, имате Facebook групи каде што можете да достигнете уште малце поголем број на прегледи. Зошто? Затоа што ќе се рекламирате на тие групи и ќе стигнете некој број или прегледи или сабскрибери. Но со прегледите ќе стигнете и до сабскрибери. Епа, одпрвен кога ќе почнеш со снимање уште како што кажувам, мислиш на сабскрибери на прегледи, но со тек на време луѓе малце ќе им се досадиш и веќе нема да те гледат истите и цело време нови луѓе, но така и ти малце ќе се сменуваш, доколку ти не се сменуваш, нема ти луѓето, но ќе идат и уште луѓе, така да и ќе се сменуваат луѓето, ама и ќе остануват и тие позади, што биле и пред. Луѓе, немојте одпрвен да мислите на прегледи као сега ќе имам прегледи со прво видео по 700-800, некои имат и по 1500 на прво видео, или имат некои 50 и 20, така. Значи не мора тоа да значи така нема да успеам, прво видео си е прво видео, може ти понатака да снимаш, да се трудиш и напор да даваш и цело време и да те видат луѓето и као ој правите или аплод цело време, додека на други јутубери ги нема, сваќате по една недела. И ќе немат кој да гледат и вас ќе почне да ве пратат, можда ќе им се допаднете како јутубер, како човек и така натака. Но кога ќе да речем на некој кога ќе достигнете некој број сабскрибери или некоја ваша цел, или ќе сакате да речем да се откажете, мада не верувам, но има такви случаи, или ќе сакате да се откажете или пак ќе да речем нема да ви е веќе битно прегледи и сабскрибери, како што моментално и мене не ми е битно, сега јас ќе имам 50 прегледи. Така, реално за мој канал се малце, ама ако тебе не ти е битно, значи нема луѓето што ти зборувате и ти имаш 200 сабскрибери, имаш по 15 прегледи. Ако тебе не ти е битно, ако ти го снимаш тоа заради што сакаш, бра, затоа што сакаш, значи тебе нема да ти е битно, се нормално 15 прегледи нема да има, нема веќе ако правиш сега, реално shit контент како мојов сега што е моментално, нема да имаш. Така да, луѓе, да ви кажам дека на овие сабскрибери сите што ги имам, мене не ми фали, да речам, имам 150 прегледи. Мене 150 прегледи, значи тие се да речам 150 луѓе, не мора да се 150 луѓе, 100 луѓе се собрани на едно место и мене да ме гледаат, замислите, а на цел канал имам преку 75.000, скоро 80.000 имам прегледи и замислете дека на некој начин јас уште луѓето ме гледаат и уште ме поддржуваат на некој начин. Така, луѓе, не знам зошто викате као, ти имаш 500 сабскрибери, па ти имаш по 100 прегледи. 100 прегледи, значи 70 луѓе се тука, така, зошто се зборувам 70? Затоа што тие 100 луѓе, некој те пуштиле еднашка по 2 пати, или не морат сите, но да речем едно 20-30 души
ти ме пушне до појќе пати и на тој начин се стигнал ти до 100 прегледи. А на другиот начин си не те гледале едни исти. Па така, затоа кажувам и 70 души. Замислите, 70 души те застанат и во ова просторија. Да застане 70 души и да те гледаат тебе. Каде што снимаш или ти пак зборуваш во едно телефонче. Замислите, значи, кој напредок вие го имате, не е битно и 15 имате. Замислите 7-8 души тебе те погледнале, си ме викано, браво, овој сериозно ќе успее едно од друго. Тоа луѓе, да кажам дека не треба да ви е цел да имате прегледи на YouTube. Нормално секој гледа, треба да имам прегледи сериозно, но ако не ти од веќе, јабе ја нема што се прави тука. Така да луѓе, не е битно, уште еднаш ќе кажам, колку имате прегледи, колку имате сабскрајбери, толку се дружите вие со сите, да речам, сите YouTube или колеги, јутубери или колеги, да речем на некој начин, да го се дружите така, значи не е битно, значи вие ќе имате контакти и со години ќе имате контакти дали би снимале или дали не би снимале. Исто баш би се фатило. Таа луѓе, оставите лайк да го устанете и сабскрајбче. А ние се гледаме на новото видео. И